Новинарка отиде у село да прави репортаж за селјаци. Да види како се живи живот, да пренесе на гледачи, иде, иде, шета, кога да праша, што да види. Една бабичка таму пасе си овце, ма пуно овце. Ко џа, 2000 некој. Па. Али пола црни, пола бели овци. Интересантно, вика, ајде ќе го прашам бабичко, ќе ми каже нешто, сакав да зборим баба. Добар дан, бабо, добар дан. Да те прашам за телевизија, право. Нема проблем, бре, синко, прашај што сакаш. Вика, дај ово кој е, на почеток, овие овце, колку вуну дава месечно? И баба вика, кој, црни или бели? Вика, ај црни, на пример. А црни, вика, дава 2 кила вуну на месец. Добро, а бели? Па и бели исто. Аха. Добро, а још едно прашање, ако може. А млеко, колку дава дневно овие овце? Кои? Црни или бели? Вика, ај црни, нема вез. Црни дава литар и пол дневно. Аха, добро. А бели? И па и бели исто, литар и пол. Изнервира се више новинарка. Вика, добро бе, баба, ај кажи ми, што е разлика меѓу црни и бели овци? Па вика, црни су мои, а бели? Па исто бе, синко.